Исполнуваме уште едно од предизборните ветувања, а тоа е дека градот, градската администрација ќе бидат рол модел, односно стимулатор на еколошкиот начин на живеење. Имено градот Скопје за потребите на градската администрација набави шест нови хибридни автомобили од марката Toyota Yaris за вкупен износ од 6,3 милиони денари со вклучен ДДВ, со што го обновуваме застарениот возен парк на градската администрација. Последната набавка на возила била изведена во 2012 година, кога биле набавени Ford Fiesta дизел, што се нееколошки возила. Емисијата на хибридите кои што ги набави градот се околу 4,8 милиграми по километар, а потрошувачката е 3,7 литри за 100 километри, со што всушност ќе се прават и посериозни заштеди, особено заштедите кои што се однесуваат во делот на одржувањето на возниот парк на градот, имајќи во предвид дека возилата што ги имаме набавено се со шестгодишна гаранција, односно 200.000 километри. Додека ја предводам градската администрација, возилата кои што ги купуваме за нејзината потреба или ќе бидат на хибриден или ќе бидат на електричен погон, бидејќи сакам градот да кон граѓаните ја упатува пораката дека сите мораме да ја штитиме животната средина, со што, ако се следи овој пример, значително ќе се намали аерозагадувањето во нашиот град, особено она кое што се предизвикува од автомобилскиот и патниот сообраќај. Така што ваквите подобрувања на услови за работа на администрацијата очекувам дека со тек на време ќе дадат и поефективни резултати за услугите кои што градот ги пружа кон граѓаните.